очекуваат или фер и демократски избори? За разлика од минатите избори во кои бев кандидат 2014, очекувам, затоа што амбиентот е комплетно променет. Во тој период знаете дека државата беше заробена од една тесна врхушка на владеачката партија, дека администрацијата не беше слободна во своето изјаснување, дека медиумите не беа слободни, немавме еднаков пристап до нив, дека практично сите битни сегменти во државата беа контролирани, да кажам еден благ збор. Денеска демократскиот амбиент е сосема различен, сега секој може слободно да си го каже своето мислење и да гласа за оној кандидат за кој мисли дека најдобро ќе ги претставува неговите интереси. Значи, сигурен сум дека овој пат, за разлика од 2014, ќе добиеме кредибилен победник, односно победник на кој и останатите ќе му честитаат, бидејќи волјата на граѓаните ќе биде реално пресликана на изборниот ден. Така, господине Пендаровски, дали госпоѓа Силјановска е еден сериозен противкандидат? Се разбира дека е, се разбира дека е, исто како што е и господинот Блерим Река, со кој сум имал чест да соработувам и во минатото, пред десетина години, кога беше наш амбасадор во Европската Унија. Очекувам, бидејќи сме сите универзитетски професори и сме луѓе во години, со извесен политички па и професионален стаж зад себе, дека тоа ќе биде една достоинствена дебата во која ќе ги соочиме концептите. И јас сум убеден дека мојот концепт кој го нудам ќе добие мнозинство гласови на изборите, меѓутоа се разбира дека имам намера да го испочитувам и нивното право да кажат што мислат за своите програми и што мислат за она што јас го нудам.